Почитувани граѓани, сите вие сте подеднакво важни за земјата. Родители и деца, наставници и ученици, работници и пензионери, земјоделци и новинари, доктори и сестри, уметници, спортисти, граѓански активисти, војници и полицајци. Сите вие, сите ние, сме дел од истото семејство. Затоа да ги напуштиме поделбите, да се почитуваме и помагаме, бидејќи само така нашите желби за подобар живот ќе станат реалност. Пред нас е обврската за целосно воспоставување на правна држава. Нема отстапки, нема шминки и брзи поправки, туку темелна реформа. Јас ќе направам сѐ за да го оствариме тоа. Останете посветени на правдата. Вашата поддршка е суштинска за да успееме. Народе мој, посакувам да сме сите живи и здрави.